Не интересираат формули, бараме пари, децидене денеска председателот на КСОМ Маријан Ристевски, зборувајќи за договарањето околу можниот процент за покачување на платите во администрацијата, за што ќе се разговара на утрешното продолжение на седницата на Економско-социјалниот совет. Или да нека кажат, доста со тие формули, ја вчера кажав, не ги разбираме со тие формули, минимална плата попросечна, врзова, квадратен корен. Да кажат, работникот ќе земе оваа година во септември, толку постои сите да се израчуваме. Ако имам плата од 25 денари, 25.000 денари, пута 14% ќе си рачувам дека ќе земам плюс 3.000-4.000. И секој да си направи пресметка. Со формули, со тоа, ние не смееме да влеземе, зашто тука се мајстори за да не изиграат, меѓутоа и ние, овој пат, како што гледам, еве праќаме порака, сме цврсто убедени, мора да кажат колкава ќе биде сумата што работникот ќе ја земе. Доста со проценти, доста со формули, минимална плата, по просечна, по бод, по коефициент, по методологија, тоа ние не го разбираме. Разбираме да кажат колку вие од септември имате толку пари и да им кажеме на работниците дали се задоволни, дали не и доколку не се знае што. Најверојатно ќе следат протести во држава, по што го гледаме.